Регион. Стадион. Емисија за вашата вистина. Контакт телефон 032 397 707 397 727. Стадион. 10 часот и 2 минути. Добро утро, Македонија. Добро дојдовте во денешното издание на емисијата Стадион. Специјално посветена на вашата вистина. Денеска на располагање ја имате директорката на Управата за јавни приходи, Сања Лукареска. Добро утро, добар ден. Сите најасноти околу овој последниот проект Мој ДДВ, Мој данок, во врска со работењето на Управата за јавни приходи, во врска со даношните пријави, во врска со плаќањето на даноците, во врска со инспекторите, ако имате проблем со некој, ако ви барал пари, слободно можете да пријавите, ако ви малтретирал. За сите тие работи, ги знаете наши телефони, ги знаете начините на кои што можете да комуницирате со нас. Можете на Facebook, Радио Мрежа, канал 77, да не следите и да коментирате таму. Можете на mms.mk на чат и на 032-397-707-397-727-397-717. Господи Лукареска, или господици Лукареска, добро утро. Добро утро, благодарам на поканата. Вака, јас ќе почнам со нешто вообичаено. Хронологија мала на изминатата недела. Најинтересни работи беа пранкерите, или оние кои се служат со несолени шеги во буквален превод, или кои што се пакости, најсоодветен македонски збор. И втората работа е повторното појавување, и тоа во многу интересна позиција со старлети на Гуревски од Будимпешта. За пранкерите јас само кратко ќе кажам, после големиот минус што го има сите што се околу Заев, сега ќе им дадам еден мал плюс, например, на Роберт и на Заврчанец. Овие некој ден успеја да го банализираат, да го релативизираат тоа со објавувањето на такви ситуации повеќе, со повеќе политичари, со објаснувањето, со искреноста и со стрелбите после тоа со рускиот амбасадор. Мислам дека горе-долу ја стивнаа малку работата. Кој е вашиот став за пранкерите? Дали на вас ви се јавуваат? Или на вас ви се јавуваат повеќе за да ургираат нешто за некој инспектор, ако им влегол, па може ли да се скине пријава, може ли нешто да се стори да не платам казна? Најчесто да. Така, најчесто се јавуваат и граѓани за проблеми кои што ги имаат во делот на некои процеси во управата, каде може да се помогне, да се забрза некоја постапка, да не чекаат долго за уверение, за потврда и слично, или пак како сакаат да алармираат за некое несовесно работење на некој работа. Ама лажни ситуации нема, или во Македонија нема пранкери? Нема лажни. Во името на некој голем директор и да... Имало и такви да ситуации, да меѓутоа секој пат ги проверуваме работите, а не реагираме. Ја само еден ситуација, ќе кажам, попорував со еден поранешен градоначалник, ми каже дека заради некоја средба со висок американски службеник му испратиле човек кој што да му среди така работи од безбедносен аспект и од протоколарен, и првото нешто што го посоветувал, му наредил мобилниот телефон да го стави ке секретарката. Кога има состаноци, кога е во кабинет, нема шанси директно се јавува на мобилен телефон. Секретарката ги бележи сите повици, која има пауза, ги прегледува повиците и одлучува на кој да се јави или дали да се јави. Тоа е една од тие безбедносни постапки кои што можат да бидат корисни и за вас. Вака да почнем поред. 2006 година, овој дел на почетокот ќе го истуркаме, а после тоа ќе се посветиме само на Мој ДДВ. Вие сте вработени 2006 година. Тогаш беше премиер Владо Бучковски. Важите за човек на Шекеринска, а всушност, со оглед на тоа што се вработени 2006 година, може би сте човек на Поповски, затоа што Никола Поповски, кој министр за финансии, важеше за најголема стипса кај него, тешко се вработуваше, тешко се одвојуваа пари од Министерството за финансии за нови вработувања. Како се случи вие да бидете вработени во
управата за јавни приходи? Имаше редовен конкурс таму. И јас конкурирав, бефин имаше и интервју, имаше и тестирања после тоа. И бевме примени на поголема група на млади луѓе, кои што се уште дел од нив работат во управата за јавни приходи. Навистина и тестирањето беше доста строго и интервјуата беа доста строги. Меѓутоа, сепак, дека направив одличен избор што конкурирав за да работам во една ваква институција. Прочитав еден наслов. Драго ми е што го послушав татко ми да не одам на глума. Сакавте на глума дојде? Па имав некакви предиспозиции. Веројатно знаат слушателите и оние што ме гледат на интернет. Гьоки Лукаревски е таткото на Сања Лукаревска. Да, имав предиспозиции. Дури во тие драмски секции, во средно образование и така, покажував особен интерес и успех, ако може така да се каже. Меѓутоа, татко ми инсистираше да не одам по неговите стапки, затоа што знаеше каква е состојбата во културата и знае каков е третманот на еден актер во оваа држава. Така да мислам дека и правилен потек направи. Дури ми кажа, може да одиш на правен факултет, е по-добро, затоа што и таму, ако утре сакаш да бидеш адвокат, има одредени... А глума потребна. Да, потребна од актерски способности. А во политиката или во правата за јавни приходи помага глумата или ако имате некоја генетска предодереност? Беше во тие снимки, така се кажате, порано во бомбите, Јанкуловска ли зборуваше за градоначалник? Абе, тоа е глумец, знаеш, знае да глуми, па и во политиката, тоа може да помогне? Па не, не употребувам такви работи. Не глумам, мислам, навистина сакам доста искрено, другарски, непосредно да ги решувам работите и во управата, меѓутоа и во партијата. Последното прашање од овие актуелните, реконструкцијата. Последна информација дека за 10 најмалку директори донел одлука премиерот, не ги спомена имињата и дека уште 10 најмалку ќе има и заменици министри. Не стрепите, не е ова српски збор, го употребуваат се почесто во македонскиот јазик. Или затоа што вашето име се спомнуваше дека ќе бидете сменети, после тоа дека ќе бидете унапредени, сега министер за финансии, испразнато е местото, може би натаму, имате шанси или... Не. Кој ви се информација или не размислувате? Не, мислам, јас ќе ја почитувам всека одлука која што ќе ја донесе премиерот Заев, така да растеретена сум во тој дел. Комуницирате со премиерот? Да, да. Одлично комуницираме, одлично соработуваме и... За реконструкцијата не е прашал нешто? Не. За финансии? Не. Сепак, тој ја дал довербата на секој од нас, не дал шанса да се покажеме, да ги искористиме, да го искористиме времето, да ги спроведеме реформите и како на крај ќе се... Ви кажуваат пред да ве сменат или ве менуваат па после тоа ви кажуваат? Секој пат нормално се вика на разговор, ќе поразговараме, ќе се очиме аргументите. Не. Нема да ве сменат. Добро. Управата за јавни приходи воведе тој проект Мој ДДВ. Која бевте во позиција, многу често спомнувавте дека ќе си лежат луѓето кои што направиле многу пропусти, кривични дела, нема правда, нема мир. На фонот на сето тоа, фактички јаваше целата опозиција и незиното доаѓање на власт. Тоа некако се релативизира, се умртви. Да почнеме од управата за јавни приходи. Речи си се што слушавме во бомбите се прекршуваше преку управата за јавни приходи. Особено за време на изборен период, кога управата беше буквално орган на прогон, на притисок на гласачката воја. Колку време помине до сега, јас не сум видел, не сум прочитал, не сум слушнал дека има кривична пријава за такво нешто, за некој од службениците во управата за јавни приходи, за поранешните директори, Трајковски, Миновски, кој што беше после тоа министер, и последната Анастасија Илиевска, која што заврши во кабинетот на Иванов. Така. Во периодот што измина, значи во дел, во тој период на бомбите, да, слушнавме тенденциозни контроли пред избори во посебни населени места, каде што губеа гласови тогашната власт. Меѓутоа, тоа се контроли кои што евиденцијски постојале во управата за јавни приходи, дел од нив може веќе и да не постојат. И тенденцијата моја со доаѓањето на позицијата директор беше да нема политички инструирани контроли.
и да не биде управата за јавни приходи апарат на власта за да се зголеми гласачкото тело, кое што ќе биде во интерес нели на владеачката гарнитура сега во моментов. Ние си имаме редовни контроли кои што многу пати ете наидуваме и на отпор, дури и замеруваат луѓето за тоа дека пречесто одиме да контролираме, дека има казни и така натаму, меѓутоа нашата работа, дел од нашите надлежности се и да вршиме контролирање на објектите. Направивме контроли кај голем број на обврзници кои што 10 години биле бенефицирани од страна на власта, односно не име влезено воопшто да се контролира кај нив. Исто така поведовме повеќе дисциплински постапки за вработени лица кои што го прекршиле законот. Замислете, има ситуација да вработено лице кое што го има злоупотребено боледувањето за партиски активности и кое што е казнет само за 15% од платата 3 месеци, тужи пред агенцијата за администрација. Така да мислам дека дел од луѓето навистина не ја сваќаат сериозноста на ситуацијата каде работат, затоа што сепак управата за јавни приходи е една престижна институција која што се трудиме максимално да го смениме символот за неа дека е репресија. Пакаре, како одлучувате кој инспектор кај го? Имате некој акт извие? Или како ќе одлучи раководител, како ќе одлучи директор? Значи, за да ги избегнете тие поврзувања, тие... Значи, близки има, односи на вашите инспектори со одредени компании, со одредени бизнесмени? Има две инспекторки се фатени во контрола, на, не во контрола, односно во помагање кај еден голем даночен обврзник после работното време, каде што ке истиот тој даночен обврзник 10 години или не е направена контрола и кога се правеле контроли, секој пат од тие исти инспекторки и секој пат работата била чиста, значи немало нао. Тие истите инспекторки... Имате супервизија? Кај нас имаме значи, кај нас единица за професионални стандарди и исто така имаме единица внатрешна ревизија. Најчесто контролите ги насочуваат началниците, меѓутоа без било каква поврзаност со конкретен даночен обврзник. Проблемот е поопасен кога самиот инспектор ќе дојде и да рече дај пратете ме мене во таа и таа фирма. А има такви случаи? Имало такви случаеви, да. Меѓутоа значи, се реагирало на време. Процедура, протокол, некој воведувате постои, за да се постои, избегна така, таквите опасности? Постои правилник за спроведување на надворешната контрола, постоја подзаконски други акти, така да имаме сега и риск систем, исто така, кој што ни е донација од Австријската агенција, каде што без субјективизам се извлекуваат високо ризични даночни обврзници, па се праќаат во соодветна контрола. Тогаш праќате луѓе кои што ви се доверба или луѓе кои што од... друг град ќе ги спратите во трет град? Најчесто сега да. Најчесто и така правиме. Значи, дел од контролите за ДДВ добивка персонален данок за обврзници во Скопје доаѓаат неисполнуваш инспектори од Тетово, од Прилеп, од Битола, од Струмица и така натаму. Онаму, например, во Прилеп ќе пратиме инспектори кои што ќе контролираат од Скопје. Има ли завршница на тие информации што така громогласно ги објавите, ама се стиша работата? Инспектори кои што биле на платен список, инспектори кои што амнестирале фирми, кај се тие имињата? Дел од нив се сменети, веќе не работат. Кривични пријави има на суд, дадени се? Има, значи, има кај нас, како што реков, единица за професионални стандарди, која што си тече, сега спроведува постапка и потоа ќе поднесеме и барање за помош од другите сродни институции. Како оди собирањето на доносите? Одлично. Последна изјава. Ова само да ве подсетам, еден наслов имаше, споменавме, влијание на управата за јавни приходи за време на избори. Имаш и наслов за председателските избори за вас. Директорката на ОПУ не ја боли за професионализам. Тера председателска кампања, иако низината функција не го дозволува тоа, вас се однесуваше на ваш посета во Кичево. Еден за сите, сите за Стево Пендаровски. Да. Јас во текот на работното време... Како ви избега ова? Или ова беше вон работно време? Значи тоа беше во ден недела. И тоа добро го знаат и тие кои што го имаат извадено тоа на порталот. Меѓутоа, јас им сум лице кое што пред да бидам директор во Управата за јавни приходи, активно сум била дел од Социјалдемократскиот сојуз. Јас сум сега и член на Централниот одбор таму, а предходно бев и член на Извршниот одбор. Ова за инспекторите? За тие кои што шурувале со фирми? Нешто повеќе?
кој фирми, што, како, ништо, заврши тука работа? Не, не е тука завршено, тоа се наши интерни постапки, кои што мислам дека и до сега не, никој не бил, не информирала јавноста што и како се случува, сепак станува збор за доверливост на податоци, за зачувување на некаков интегритет на инспекторите. Сега брзо имаше, не знам и вие дали се сеќавате, за инспекторка во Кавадарци која што има барано рекет на одреден даночен обврзник и поднесено е обвинение во, во јавното обвинителство. Сега таа иста госпоѓа е распоредена во друг, во друго одделение, значи нема да работи веќе како инспектор, меѓутоа очекуваме и разрешница на таа ситуација. Имавме на емисијата КОД одеше нели известување за одредени ситуации од страна на една вработена која што ги, која што има измамено многу физички лица, сакајќи демек да им помогне, таа автоматски односно избркана од работа, има отказно решение. Имаме нова постапка на вработена внатре во управата за јавни приходи која што ја го има лажирано своето боледување, истовремено работи како одредена помошничка во Хрватска. Суданокот да. Прашав, меѓутоа, пред да ми го кажете тоа, едно генерално прашање, е вака, како секој обичен граѓанин, кој што следи што се случува, вака ќе кажам, пред неколку дена дознав една информација дека, например, 2017 во однос на 2016, поради кои причини не е битно, обемот на пари што се трошат за јавни набавки е намален од 1 милиарда евра, например, на 700, за 300 милиони евра помалку во однос на времето кога во МРДПН биле на власт. Тоа се 300 милиони. Го неаме Скопје 2014. И таму годишно се трошеле сигурно по 200-300 милиони. Неаме и некои други, како што вие постојано велите, непродуктивни трошења. Значи се собираат некаде 500 милиони евра, па и повеќе на годишно ниво. Кај се тие пари? Враќате долгови, долговите се решиси на исто ниво. Нови проекти има, немаме ново Скопје, не знам која година, немаме некои капитални големи проекти. Нормално е секој граѓанин си го постави прашањето што прави се да се со парите. Очекувањата на граѓаните и тоа што ние го ветивме како... Дали се зголемили платите или пак... е зголемен бројот на вработените во администрацијата. Мора да се знае дека во 2016, односно 2017, наследен беше урнисан систем. Имаше огромен број на долгови кои што ги има пред се единиците на локална самоуправа. Таму се враќаа одредени средства, значи таму се менаџираа долговите. Јавните предпријатија исто така се со многу наследени долгови. Имавме многу состаноци со нив, сакајќи да ги извадиме од таа була, што би се рекло. Тука редовно враќаме поврат. Мора да разговараме со фирмите и да ги прашаме колку сте задоволни од редовноста на враќањето на повратот. Ние вративме поврат од 2016 година, кога дојдовме. Да, затоа што таму биле чувани тие поврати. Каква беше динамиката порано, каква е сега? Динамиката драстично е зголемена. Дури и ММФ, Меѓународниот монетарен фонд, не има кажано дека навистина во одлична насока се движи враќањето на ДДВ-то, односно брзината на враќањето на, на ДДВ-то. Добро, тука треба да бидете внимателни, затоа што во минатото многу често се правеа проневери баш по тој основ поврат на ДДВ. Затоа ги имаме и контролите. Има ли сега ги имаме контролите. Ги наоѓаме. Таквите ситуации ги наоѓаме каде што имаме со ДДВ пријави со нула, во одреден месец се прави корекција, го враќаме тој поврат и после повторно се оди со нула. Меѓутоа ги имаме детектирано и кои стрикно инспекторки го имале тоа правено, заедно со кои се вработени внатре. Тие уште се на работа? Не. Мислам, не се на во делот на инспекторатот, меѓутоа работат на друго работно место. Задално кој сега како оди динамиката. Се полни буџетот како што треба? Буџетот се полни максимално, имаме одредено мало намалување во делот на данокот на добивка, затоа што имаме две одредени ситуации кои што во наредниот период... Тоа поради прогресивниот или... Не, не, тоа се за малку покрупни проблеми, очекуваме дека во наредниот период ќе ги решиме. Во интерес на јавноста, мислам, сепак е станува збор за даночна тајна, меѓутоа споредбено со сите години наназад имаме натфрлање на планот, значи никој пат немаме потфрлање. Реклами, па се враќаме наша гостинка Сања Лукаревска, директорка на управата за јавни приходи.
повелете со прашања во врска со работењето на управата за јавни приходи и пред се мој ДДВ. Стадион. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Контакт телефон 032-397-707 032-397-727 Стадион. Одеме поратамо? Да, 10 часот 22 минути. Сања Лукаренска, директорка на Управата за јавни приходи, наша гостинка. Лукаренска, околу даноците и реформите. Тие реформи кои што ги најувавте, до сега видовме ова со даношните пријави, за тоа да ми кажете како функционира оваа прва година, има ли тука непознаници, има ли проблеми, има ли информации кои што зборуваат дека вашите служби, вашите пресметки не се доволно прецизни, кога ги пуштате тие пресметки на граѓаните, колкав процент вратиле дека не е точно, имате такви нели анализи, да. Тоа да ми го кажете. И реформа беше тоа со воведувањето на делимично прогресивен данок и сега ова мој ДДВ. Тоа да ми го објасните овие три работи што ги споменав и кои се плановите за до крајот на мандатот, зборам мандатот до изборите. Значи во делот на предпополнетата годишна даночна пријава, односно поедноставувањето на процедурите за персоналниот данок. Презадоволни сме од тоа како се заврши целата она постапка во делот на доставувањето на предпополнетите годишни даночни пријави и повратната информација која што имавме од физичките лица. Со регистрирани тогашни, значи 720.000 отприлика физички лица, само кај 17.278 граѓани е направена корекција на пријавите. Вратиле на пораката. Да, коригирале. Што значи, не, значи тие само направиле корекција дека не се одесуваат податоците во пријавата. Тоа реагира само ако има пренапишено или не, реагират може, ако нема доволно. Може и едното и другото. Значи има ситуации каде што дел од граѓаните си допишале одреден приход. Сега сме во фаза на изготвување на решенијата и така да тој процес за како почеток, како оваа прва година, можам да кажам дека е максимално успешен, затоа што ние од октомври месец 2018 до 31 декември успеавме да регистрираме 700, повеќе од 700.000 граѓани, што можам да кажам дека е максимален успех за тоа како успеавме да се мобилизираме и да ги вклучиме сите можни капацитети. Ова со прогресивниот, кои се првишите анализи? Имаме одлив на тие кои што се добро платени, се префрлаат во странство. Затоа се уште правиме анализа, мислам повеќе. Имаше нема да влие на поголема еднаквост во државата. На пример, коментари. Мала бројка е таа кој на физички лица, односно на граѓани кои што ги опфаќа прогресивно оданочување. Сепак по конкретни податоци сигурно дека постојат и во Министерството за финанси. Ние се уште правиме анализи да видиме какви се реперкусиите на некој начин, ако може така да кажем, од тоа прогресивно оданочување. Дали има одлив на средства или нема. И индициите кои се? Индициите дека се, сега за сега, дека навистина се спроведува прогресивно оданочување и не гледаме некои поголеми промени. Меѓутоа, времето ќе покаже. А реформи некои други? А реформи значи нешто што мислам дека не е доволно промовирано во јавност, дека имаме закажи средба, тоа е еден процес кој што е справедлив во регионалната дирекција Скопје, значи граѓаните да доаѓаат таму, имаме посебен календар на веб страната на управата, закажуваа средба за област за која што ги тангира и одат кај соодветниот даночен службеник. Исто така имаме и информа, тоа е база на знаење каде што сите граѓани кои што имаат некои небулози околу постапувањето во делот на процесите на УЈП може таму да си да се доинформираат. Таму се, значи, тоа имаме прашања и одговори од сите различни области кои што ги менаџира управата за јавни приходи. Имаме подпишано меморандуми за соработка со даношната администрација во Косово и во Црна Гора и сега имаме и
повик на некој начин да кажам за продлабочување на соработката со даношната управа во Грција. Исто така регионално учествуваме на сите можни настани, имаме одлична соработка со директорите од управите од регионот и пошироко. Понатаму покрај овој проект Мој дедеве, кој што исто така може да кажеме дека со гордост го изфиниширавме максимално успешно. Имаме и процес на автоматизација за поврат пребивање и пренасочување на дедеве со креирањето на електронски налози до Министерството за финансии. Значи, малку побрзо ќе се одвиваат процесите и на повратот, и на пребивањето, и на пренасочувањето меѓу фирмите и управата за јавни приходи. Што сметам дека ќе се олесни целиот тој процес, процесот на реинжиниринг, исто така го очекуваме во наредниот период. Што значи? Тоа значи дека сите процеси ќе бидат скенирани во еден процес и сето ќе оди електронски. Се подготвуваме и околу тоа, собираме искуства од другите даночни управи, каде што е спроведен ваквиот процес и така натаму. Не мислите дека главните забелешки на работењето на управата за јавни приходи во Македонија дека тоа што го споменав на почетокот, премногу често се форсира како орган на прогонот за притисок, а всушност треба да биде повеќе сервис, да има советодавна улога, како што е секаде во светот, да те предупреди инспекторот, не одма да те казни. За казнување и за истраги се финанска полиција. Тој имидж некако тешко се менува, тој впечаток за управата за јавни приходи. Па мислам дека до сега никој пат управата за јавни приходи не известувала каде ќе оди во контрола. Ние тоа го направивме на пресконференција на НАСАТ. И повторно и сега е веќе известен во јавноста дека сите оние даночни... Така, таму има радар, внимавајте, така е? Не, јавно ние кажувавме. Јавно кажувавме дека ќе одиме да... Значи кажувате, да, на големите настани сега кои што се одвиваат во овој летен период дека ќе правиме таму контроли. Известивме тогаш и за суперкупот. Редовно известуваме на пресконференции каде сме контролирале, колку казни сме изрекле и така натаму. Имаше една добра ситуација на еден бутик... Не знам дали беше тука во Скопје, мислам дека беше. Разлика огромна во промет, не е евидентиран преко фискален апарат. Доаѓа госпоѓата на инспекторите, кога требаше да оди на посета нели во управата за да се утврдат основните забелешки во налогот и во записникот, истата таа госпоѓа носи уплатницата и вели: "Ова вика сега да ви биде за свеки и за погребални услуги." Значи ние се соочуваме со такви работи. Меѓутоа, на редовна основа контролираме, никој пат не контролираме тенденциозно, затоа што... Не мисля, некој ще премногу крути за 2 денари во каса, по никој кафолијата, не сме го направили, за 20 не. Денари. Значи, поентата ми е дека треба да се обидувате да казнувате или да санкционирате намера, а не грешка. Значи, никој пат ние тоа не сме го направили за 2 денари или 10 денари. Например, гледаме колку е прометот дневен кај еден обврзник, колку има во моментот во каса, што е утврдено со разлика во промет. Ако некој има 20.000 денари искуцано на фискалниот апарат, а сме му нашле разлика од 200 денари, никој пат нема да се случи да земеме да го казнеме. Сепак, секој инспектор, согласно закон и секој контролор, сам одлучува за своето работење. Сам ги носи одлуките при постапувањето во одредена контрола. Вие сте голем систем. Да. И има големи ризици и опасности од безбедносен аспект. Например, задирање во приватността на луѓето. Мене ми личите како големиот брат на Орва. Сега имате увид во се. Сега со мој дедевек имате увид и во потрошувачките навики на луѓето. Ако било кој ги знае навиките на било кој човек, тој го знае човекот и може да го контролира. Имате ли безбедностни протоколи да не истекуваат такви информации? Да. Апсолутно да. Неколку наврати кажавме. Ви побегнало до сега нешто такво? Не побегнало, освен ако некој вработен сака да си го злоупотреби, да направи злоупотреба на службената должност, да извади од систем и да пренесе некаде каде што нема потреба да пренесува. Јас мислам дека до сега таква информација не е излезена, затоа што имаат сите колеги подпишани изјава за доверливост на податоците и до сега тоа се покажа преку предпополнетата годишна даночна пријава дека ги внесувавме податоците кои што се однесуваат само за приход. Ова трошење за кој што вие знаете сега преку... што троши, што купува, па можете да му фатите и швалерка, можете се живо, кај дава пари, кај купувал, што купувал, зошто купувал.
Се може да знаете сега, така? Добро, меѓутоа, значи преку овој систем мој деде, мислите? Да. Дека може да ги гледаме и трошењата. Во ред е тоа, меѓутоа нашата тенденција не е да видиме кој што троши, нашата тенденција е да вратиме парите граѓаните. Не, намерете, добро, меѓутоа, дали овие работи имате предвид која ги правите тие проекти? Навистина сме насочени кон граѓаните, никој пат не ја гледаме задната страна. Да видиме сега, ајде да видиме кој што како троши. Еве и Заев кој разговарал со пранкерите не гледал со добра воја настапила, ма еве што се случи. Затоа треба да се испочитува таа добра воја, затоа што неретко некој премиер може да се добие како што се добива премиерот Зоран Заев. Предходно не верувам дека имало такви случаи со другите премиери. И тоа е за почит. Чи работувате работите и на безбедности протоколи? Секој пат. Затоа што во СУ-9 има многу прашања баш во таа насока. Има проблем тука, сме да ги одговориме. Добро, и уште нешто да прашам. Зошто кај нас не е можно листа на најбогати? Forbes завчера објави една таква листа. Информации од кај нас што можам да ги прочитаме, најмладиот милионер во Македонија има само 15 години. Таа листа законот не дозволува да се објавува, затоа што имаш информација пред 3-4 дена дека на пример во ПКБ Кутрински си наплатил, фактор пишуваше како менаџер награда од профитот од добивката е 1,5 или 1,7 милиони евра. Тоа се јавни информации, тоа се информации кои се поврзани со акционерски друштва, со нивното работење. Информациите од кај вас за добивките не смеете да ги така. Таква листа може ли да се направи? Значи, ние редовно секоја година известуваме за 100, за 10-те, 20-те најбогати, односно лица кои што имаат осварено. Ама не кажувате приход, имиња и презимиња, податоци такви не кажуваме. Кажуваме по повеќе основи, кој има најмногу да речеме приходи од основа на дивиденда, од имот, имотни прави и така натаму. Затоа не ни дава законот за даночна постапка. Бидејќи ние имаме обврска тие податоци да ги чуваме како даночна тајна. Мене ми е, не знам, тоа ние новинарите може да влеземе во, не знам, тоа е еден вид транспарентен ветинг, луѓето да знаат секој од кај му се парите, колку пари има. Зошто е било тоа тајна, не знам. Таков е законот. Ако се смени законот, и ние радо би сакале да ги објавиме сите оние лица кои што имаат најголеми приходи. А добро, зашто тогаш не е тајна кои се најголеми даношни должници? Затоа што и тоа е утврдено во законот. Во делот на листата на должници ми зборуваат. И тоа е утврдено во законот за научна постапка. Дека има обврска управата за јавни приходи да врши објава на оваа листа. И врз основа на тоа што се врши објава, тогаш ќе мора да бидат и транспарентни сите должници. Значи, и понатаму ќе останете на тоа ниво. Една фирма има најмногу добиено, друг има, ама не кажувате кое што е. Така ќе остане понатаму. Оваа година кој беа нај... Или уште не сте ги пресметале да ношите пријави? Не, уште не. Има големи оскокнување или на ниво предходна? Ке видиме до крајот на годината, треба да го имаме ние тој сумарен податок, затоа што сега ги изготвуваме решенијата, нели од оние предпополнети ГДП пријави. Слушател, јаме, добар ден. Повелете, ви слушам. Ало, добар ден. Добар ден. Добро е што овој ден е добар ден и што е празник и да речеме нека се многу години овие празници на сите македонци. И да кажеме, што кажуваше Батозоки, it's my pleasure, убаво е шо вас да се разговара, пошто оваа емисија трае веќе долги години и затоа интересот е уште на ниво, се јавуваме и кажуваме. Меѓутоа сега, се ви кажал, што ли дека ова ради реда е повеќе, што гости, од уметници до политичари, до не знам какви не економисти. Еве практична работа сега. Зошто не ми се допага гостин да биде од управата за јавни приходи, вие сте бизнисмен, предпоставувам. Добро ви тоа. Се што не ви е јасно, прашајте сега. Од името на народот да кажам за друго нешто, не за вас, него за Македонија пат. Ако сте биле од скоро према Делчево, Кочани Делчево, ќе видите дека еден одрон со мала кубатура, ама крајно сега не знаеме дали Македонија пат ги одржува патишата или некоја си друга, трета, пета фирма. И 10 до 15 кубика камен паднат на патот, веќе 5 дена не може да му најдат крај од таа фирма што треба тоа да го стори. А тоа се решава со еден багер, со една ударна игла или пикомер што го викаат, за 5 саата тоа да се разбие, утоварачот да товари и да се очисти патот. Ставиле меѓу Кочани и Виница на раскрсницата забранен правец.
ставиле погоре, ставиле погоре, ставиле уште погоре, ставиле по еден куп земја на патот, го блокирале патот. Сношти луѓе минуваат, некои плакат, некои се смеат, некои прткаат земја. Значи ова кај нас со Македонија пат. Добро, Македонија пат, кој ќе дојде директорот, окей, го кажавте тоа. Дајте за управата за јавни приходи, имате ли проблеми нешто? Зошто такви фирми се уметнуваат неспособни, например, ако сакате жито да посеете, нема орање, него ќе го фрли семето и после со еден трн ќе повлече и ќе чека жито, што никош нема. Може би ќе роди некој зрно тук там да никне, меѓутоа ова не е тоа. Управа за јавни приходи, дали имате контакт, искуство со нив, лошо, арно, некој инспектор да ви прави проблеми, за мој ДДВ да кажете нешто? Абе ДДВ, ДДВ тоа што со народо си игра, си игра. Се знае, капиталистите бе, ке не го гледа народо, не го смажа народо, а чека работници, чека бранители, чека полицајци од народо да никнат. А нема, веќе ке нема по Скопје кој да дојде ни полицајец, ни армија, ни ништо од селаници, од граѓаници што се да околу Скопје. Добро, имате ли прашање за директорката? Скопјани нега си мислят како ќе живеат. Заев ќе им доведе обезведување од Ирак, Иран, тамо тие муджахедини, ќе ги бранат, ќе им даде по еден каластиков. Во оваа населба една вечер ќе направат што треба да направат, во друга ќе направат што треба, така да... Добро, имате ли прашање за директорката? Редије, издове се чекират, тебе решение има и за македонците и од тој аспект, така да данокчиите нема што да ним закажувам, тие се знае дека данок земаат на тие што немаат, а тие што имаат, тие даваат за избори, за ова, за она, за мајки, за гаќи, за капи, за не знам што не, и кај нив нема идење. Ајде, да не зборуваме. Благодарам се, Вајн. Добро, добро. Добро, благодарам. Реформите ги поминавме, а околу мој дедеве разговаравме со... Ево и наслов ми се допагаше. Уја па нема да биде казнена експедиција во Македонија, данокот се плаќа доброволно. Ама има уште наслов. Лукаревска ги повика бизнисмените да се однесуваат патриотски, ако си ја сакаат земјата, да се ги плакеат даноците. Со ова изјави наликувате на Груевски, малко он така цело време на патриотизам повикуваш. Не, далеко од тоа. Многу трезвено и многу логично размислување е дека навистина треба да допринесеме сите во развој на државата во која што живееме. Таман работа да бизнесмените ги изнесуваат парите надвор. Треба најпрвен да помогнат на собствената држава. И сметам дека, не знам колку е запознаета јавноста, во делот на даночната политика, ние имаме најниски даноци во регионот. Во споредба со Србија, во споредба со Црна Гора, во споредба со Грција и така натаму. Да, па ДДВ-то на 20 во Хрватска, кај нас е 18. И кога разговаравме сега на Генералното собрание на даночни администрации во Брисел, сите беа зачудени зашто такви реакции. Читале некаде за прогресивното даночување, вика, кај вас се многу ниски стапките во споредба со стапките во другите земји. Да, разговарав со некои компјутерџи и рекоа дека да, во Германија, ако отидам, може би ќе ми дадат наместо 3000, како тука, или 2000, зборувам за врвни овие програмери, ќе ми дадат 10000, има тие 10000 најмалку 50% ќе ми земат, или повеќе. Така е? Тие се законите германски. Реклами, наша гостинка Сања Лукареска. После рекламите ќе го слушнеме професорот Трајко Славевски, висок член во структурите на ВМРО-ДПМНЕ и професор на Економскиот факултет, поранешен министер за финансии. Трајко Славевски го коментира проектот Мој ДДВ и воопшто работењето на управата за јавни приходи на директорката Сања Лукареска. Стадион, емисија за твојата вистина. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Професоре, не сте многу воодушевен од оваа последна акција за поврат на ДДВ Мој данок или Мој ДДВ. Добро, тоа е разбирливо како опозиција треба да критикувате, меѓутоа треба и да нудите поинакви решенија. Вете, ми понудивме поинакво решение, уште нели
првите месеци кога беше спомната оваа мерка, поинаквото решение би било дека е попрактично да се намали за некој процентен поен ставката на ДДВ, одошто да се спроведува оваа мерка. Јас и како економист го искажав своето мислење уште кога СДСМ ја промовираше оваа мерка во својата изборна програма и тогаш бев песимист, а мислам дека и сега во првите недели од примената на мерката тој песимизм се потврдува. Еве зошто. Прво очекувам дека оваа мерка ќе биде со краток здив, односно краток рок на траење, затоа што промоторите, односно владата ќе ја напуштат за известен временски период, од причина што не ги дава или нема да ги даде очекуваните резултати. Очекуваните резултат беше дека граѓаните наводно ќе се направат данночни инспектори. Граѓаните очигледно не ја прифаќаат таа функција. Тоа е функција, се разбира, на надлежни органи, Управата за јавни приходи, и нема тука никаква замена. Од она што можам да го видам во практиката, секаде онамо каде што се издава фискални сметки и понатаму се издаваат, таму каде што не се издава, не се издава затоа што граѓаните немаат мотивација или не се охрабруваат, или културата не е на тоа ниво, вие да се на некој начин протиставите, да речеме на водоинсталатерот дома, електричарот, механичарот кој што го поправа автомобилот, да ви издаде фискална сметка. Се уште ќе важи еден прекјутен договор, кјутете си, затоа што ако побарате фискална сметка, или може да бидете погледнати попреку, или може да влезете во кавга, или пак да ви кажат дека ако барате фискална сметка, треба да платите повисока цена за услугата. Значи, сивата економија во оние сектори во кои што надлежните органи, Управата за јавни приходи, до сега не воспоставила ред за издавање фискални сметки, што значи регистрација на данокот на додадена вредност и негова уплата во државната каса, и натаму овој ќе продолжи. На дело е непотребна загуба на средства за државната каса, кои ќе завршат кај поимашните граѓани, оние кои што прават повисоки сметки, дали во гостителските објекти, дали во маркетите и така натаму. Тоа да ја подсетам, вие сте магистрирале, сте докторирале, сте предавале по Америка, по западниот свет. Во Канада, например, исто има поврат, баш завчера читав, на данок, федерални, провинцијски, па има едно хармонизирање, што се однесува на оние кои што имаат примај, кои што се помали, например, од 50.000 долари на годишно ниво. Исто тоа важи и за студентите, значи таму има една социјална димензија. Тој поврат не се однесува најверојатно на данокот на промет, како што тие го нарекуваат, или данокот на потрошувачка. Tax return, ако или данок, поврак на данок, како на тоа мислите, ќе заживе и кај нас во иднина, ама тоа се однесува на данокот на личен доход, кога ќе се испостави дека во текот на годината сте платиле повеќе данок на доход, државата со поднесување на даночна пријава или по поднесување на даночна пријава ќе ви врати дел од преплатениот данок. Тоа мислам дека во никој случај не се однесува на данокот на потрошувачка, кој што може да биде, како што е кај нас, ДДВ или данок на промет. Добро, во секој случај е врзано со приходите, значи има социјална димензија, им враќа на оние кои што се поравниви категории, или има прогресивен аспект кој што извира социјал-демократски концепт некој нуди. Така, па видите, социјална димензија кај нас и во голем број други земји, кај данокот на потрошувачка, повторувам и нагласувам, да, има тоа што за основните животни продукти или стапката на данокот на промет или данок на додана вредност е нула, или како кај нас 5%, она пониската повластена. Да. Социјални мерки или социјална димензија се постигнува, ево во оваа земја во која што ја спомнавте, да речеме, наместо да се оданочуваат пониските слоеви кои што онака нема доволно средства да плаќаат даноци на доход, наместо нели некои мерки на социјална политика со кој што би се зголемил нивниот доход во форма на поврат на данок, или тоа се вика негативен данок, и се надополнува семејниот доход. Но ова е нешто сосема различно од мерката за која што зборуваме. Станува збор за она што и досега ние го практикуваме. Ево и вие сами од најверојатно имате некоја картичка за она што популярно се нарекува кешбек. Има некои, да речем, банки или институции други и така натаму, дори до 1% од потрошувачката може да добиете назад. Па и повеќе има некаде, да. Да. Така да што ќе се испостави дека она што функционира како кешбек има поголем ефект врз повратот на средства, нас како потрошувачи не ни интересира дали е тоа
дел од ДДВ или е дел од цената. Нели така, не правиме разлика. Да. Така што, сега да се вратиме на меркава јасновидцена, тврсто стојам на тоа дека ќе има многу мал ефект и ќе значи непотребна загуба на средства од државната каса, повторувам, кој што ќе завршат кај поимотните граѓани. Професор, само на крај, наша гостинка, директорката на Управата за јавни приходи, вие сте биле министер за финанси, професор сте, сега сте во високите структури на опозицијата, на ВМРО-ДПМН. Која е вашата оценка? Има пролазна димензија или кај се тие реформи, дали нешто од тоа се случи? Како ја оценувате работата? Па видите, немам доволен увид во зафатите или мерките за заекнување на капацитетот на управната на јавни приходи. Најверојатно такви се спроведуваат. Многу е битно. Видете, тоа е институција со голем број на вработени кој што достигнува близу 1000, дури бројата вработени, тоа можеби не сте го знаеле, јавноста не го знае. Управата за јавни приходи е поголем од бројот на вработени во самото Министерство за финанси. Јас ево да ја поздравам госпоѓата Лукаревска. Од она што можам да го видам во јавноста по изјави и така натаму, најверојатно се труди да раководи со овој сложен орган, но сега ќе биде хендикеп новонастаната ситуација затоа што така нема ресорен министер. Мислам дека постои тесна соработка или треба постои тесна соработка на дневна основа помеѓу управата за јавни приходи и надлежното министерство, Министерство за финанси. Сега, кога нема министер или има сурогат министер, кој што најверојатно ќе има други преокупации со управување со министерството, мислам дека ќе трпи управата за јавни приходи и од тука, од искуство можам да кажам дека господите Лукаревска може да очекува дека ќе се отежни нејзината работа и ефикасноста на управата за јавни приходи. Стадион, емисија за вашата вистина. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Трајко Славјански, професор, го слуштавме. Ќе го коментираме подосна. Слушател имаме на линија да го слуштаме. Добар ден. Повелете. Ало? Ве слушам. Добар ден. Јас да ви кажам, исто така, ова, се служувам потполно со почитуваниот професор и сметам дека ова поврат на ДДВ е чиста популистичка мерка. Знаете зашто? Затоа што? Значи, најсиромашните, пошто се најмалку, најмали потрошувачи, ќе добијат трошки. Значи, тие ќе добијат, да не речеме од нивната месечна потрошувачка, тие дали најмногу 100 денари ќе добијат или 200 денари. Додека, од друга страна, тие што трошат, што се најбогати, како што велат по 20.000 евра најмалку во годината трошат, значи 500 евра ќе добијат, што за нив на вистина 500 евра не се ништо. Меѓутоа, требаше да биде сосема обратно, затоа што на најсиромашните требаше да се направи, да се изанализира добро, значи најсиромашните да добијат повеќе, а богатите и не треба да добијат. Или пак, кај нив да биде процентот многу помал. Вака сега што правиме? Значи 50 милиони евра ќе одат во ветер, фактички ќе им ги вратиме најмногу на најбогатите луѓе. А од друга страна, постојано се укажува дека дупката во фондот е огромна, што значи со тие 50 милиона ќе се платеше една месечна пензионерска исплата. Или пак што ги дадоа тие 50 милиона за општините. Исто така. Зашто ги дадоа на општините? Затоа што во општини каде што не се плаќа данок, каде што не се плаќаат никакви давачки, значи им ги подари оваа држава од джебот на тие лојални граѓани што ги плаќаат даноците, а од друга страна, исто така тие 50 милиони што ги подарија на тие општини, кај што не се плаќа ништо, ни данок, ни ДДВ, никакви приходи немаат, значи исто така ќе се платеше уште една месечна заработувачка, месечна исплата на пензионерите. То значи ова на вистина е популистичка чиста мерка. Значи испаѓа дека еве ова што го тврдиме ние граѓаните, тоа не треба, не знам каква анализа да се направи.
Значи, вака да ја прашам, вие поставте да скинирате, поставте да собирате, ме слушате? И нормално ќе добијат 100 денари. А тие што... Добре, еве, тоа ќе го одговори, ќе го одговори директорката. Вие поставте да скинирате... Да... Затоа што тие 500 евра во денот ги трошат. На вистина, не, не, за вас, за вас, за вас. Ве прашувам, поставте ли вие да скинирате? Ви функционира ли апликација? Ало, не ве слушам. Дали вие поставте да ги скенирате овие фискалните сметки? Дали го поставте проектот ја користите можноста? Да, го почнав, да почнав и да ви кажам, според мојата скромна потрошувачка, како што гледам по 2 динари, по 3 динари, по 5 динари, тоа дневно, по 10 динари, тоа по мојата проценка чиста да најмногу, најмногу 200 динари, дали во месецот ќе добија. Значи, и сега, вреде ли да се толку помпезно најавува, па уште и се кажува, тоа ќе било поврат, парите се враќаат на граѓаните, не, кај граѓаните... Добро, го кажавте тоа, имате ли прашање за... Да носите, дали имате прашање за Лукаренска? Почнувајќи од... Ало, ме слушате ли, ме слушате ли? Значи, кај граѓаните... Добро, режија, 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 дајте друг слушател. Дајте друг слушател. Добар ден. Да го слушаме. Ало? Нема друг? Се исклучил? Добро, е вака. Директорке. Да почнеме од слушателката, фактички та истото тоа го повтори што го кажа на почетокот во разговорот професор Славенски. Непотребна загуба на даношни средства кои ќе завршат ке богатите. Не е така. Затоа што тенденцијата, замислата за спроведување на оваа мерка е да враќаме пари кај граѓаните. Ние прв пат враќаме пари кај граѓаните. Овдека слушав непотребна загуба на средства. Не може ако ние сакаме да им дадеме уште една плата на некое семејство да го сметаме дека е непотребна загуба на средства. Непотребна загуба на средства се галиите и зажалните врви. Тоа е непотребна загуба на средства. Дека има краток рок на трајање, не верувам. Ова е почеток и треба на секоја реформа да ѝ се даде шанса. Најголемиот, да речам, проблем кај нас е што се што е ново го начекуваме на нош на некој начин. Истото беше, истото беше и со она предпополнета годишна даночна пријава. Навистина и тогаш не идовме на одреден отпор. Меѓутоа, после тоа се јавуваат луѓе ни честитаат за предобро сработената работа. И самиот систем, не знам дали сте го виделе, дали сте си ја потврдили или корегирали. Да. Навистина е многу едноставно и лесно. Истото и ова што се случува тука со оваа апликација Мој дедеве. Макотрпно работим и сепак треба на таа макотрпност да ни се даде шанса да почувствуваат граѓаните. Па еве и 200 денари да се. Дали до сега некој им дало државата 200 денари? Не. Тука само се земало. А сега за прв пат даваме. Слушател, добар ден, повелете. Ве слушам, ало. Алло? Да, повелете. Слушаме ли? Не. Во програма сте, повелете. Алло? Алло, ве слушам. Зборувајте, прашувајте. Во програма сте. 2019 година, до пред пола сад господјата, во пари има стано и све. И го не сакаме ние од бивша Република Македонија, што е пак се бивша ние сега, но фија да се работи, данок ќе плаќат. Па прашиме вака, дали барем од даноков од ове поле, дали може барем да се поведат емисијата Хикирику во овие сатоје, ова сабота се... Хикирику беше. Бараме назад да се врати Хикирику. Бар да се посмееме. Аха, друго... от тие пари да се финансира. Благодарам, поздрав, друг слушател. Ало! Ве слушам, повелев. Добар ден. Јавете се повторно. Има некои проблеми со телефоните. Втора забелешка од професорот. Ова не го знае вас. Управата за јавни приходи има поголем број вработени од Министерството за финансии. Бија да над дијада луѓе. 1300 од прилика. Вие сте најголемо предпријатие во државата.
Да. Таа бројка е зголемена сега, е намалена, имате доволно инспектори, затоа што цело време имате голем број на вработина, се жалите дека немате доволен број на инспектори. Немаме доволен број на инспектори, да, затоа што... Како се наполнило толку... Како се наполнило? Затоа што имаме и физиотерапевт, и вајар, и месар, и професор по географија кој што работи во управата за јавни приходи. Значи имаме вработени со несоодветно образование, меѓутоа секоја чест на огромен број на армија на вработени кои што навистина си ја работат својата работа како што треба. Се наоѓаме во период да не се намалува континуирано бројката на инспекторите, затоа што дел од нив заминуваат во пензија, дел од нив се предмет на секакви озборувања од страна на странките, доаѓаат странките, се жалат и така натаму, и тие мора да ги прераспоредиме на одредени други работни места. Од постоечките други служби ставаме во инспекторатот нови инспектори да се обучуваат. Очекуваме дека ќе имаме и нови примања во имена. Соплати добри сте или подобри сте од Министерството за финансии? Подобри сме од Министерството за финансии. Ама имаш и најава дека инспекторите треба уште повеќе, уште поголеми плати да земат, за да бидат... Секој пат за чесните, вредните, исполнителните и совесните инспектори, секој пат дека треба да има награда. И за секој вработен кој што е во управата и воопшто во администрацијата. Ние имаме и ден на управата за јавни приходи, сите оние кои што покажале посебни резултати изминатата година ги наградуваме. Слушате, добар ден. Ало. Добар ден, Седонио. Повелете. Поздрав до гостинката и до тебе столи, до сите слушатели на радио. Честит имиња на оние кои се викаат Павле, Павлинка, Петре, Петранка. А што да кажам, вака министеркава, значи, пардон, директоркава била, нали, дел од шарена револуција, така, нали, еве сега, нали, власе, па така, живот за сите ни дадоја, па код живот преубав, толку сме презадоволни, се суперлативи во државава. Кажува дека било лошо таму, нели, жални врби, не знам, таму Галии, но треба да кажу дека се направија многу стотици добри дела, автопати, булевари во Скопје, стотици спортски сали, цркви, конаци, патишта до манастири, арена Филип II македонски, спортска сала. Дале, дале, го ја видели сликата, ја видели сликата на Груевски со старлетата? Па да, ја видов, да. Ама и Роко си Фреде бил таму. Се забавља Груевски, многу му е гајлија. Груевски, значи, беше успешен министр за економија, за финансии, премиер успешен, и мислам дека таа негова успешност се знае... Се гледа во Будимпешта се, се собира значи, на елитно место, со елитно друштво. Дале, имаш и прашање, дали почна да ги скенираш, да ги скенираш фискалните сметки? Само дозволи. Значи, само Груевски, како лидер на ВМРО ДПМН, беше советник на српска влада. Се прашувам зошто ниту еден за финанси од СДС, дека порано беа просрпска партија, сега се пробугарска, проалбанска, прогрчка партија, не беше повикан за советник на српска, бугарска, грчка. Добро го расчистиме тоа, еве. Груевски беше најдобар министр за финанси. Советник на српска влада, тоа е голем квалитет за таа личност, дека тој ги држава го повикал... Дај да се фокусираме на темата. Мој ДДВ, за си, против си, пошта да скенираш, имаш нешто нејасно да се објасни? Значи, гостинкава ти е, нали, за финанси, нали, јавни приходи, јас, нали, ме прават за Груевски, јас одговорив, така, дека човекот... Добро, ајде, дател, јас сум крив, ајде. Не си виновен. Не сега, вака, од тука би ја прашал, значи, гостинкава, ако може, дали може во друга држава да се повтори аболициран криминалец за грабежи водела да биде премиер, па дури плюс министер за финанси, сега две функции да води. И дали во иднина вице Заев ќе биде можеби негова десна рака. Добро, благодарам за јавувањето. Фокусирајте се, мој ДДВ. Тоа со вице може да зборувате кога сакате, изборувате, никој не ги брани. Повелете со одговорот на таа забелешката на Славески, сега и слушател го кажа, дека ќе биде хендикеп, ќе нема со кого да комуницирате, да соработувате, ќе биде потешка комуникацијата, соработката во ситуација кога немате човек на чело на Министерството за финансии.
Значи, ние да, со поставувањето на Драган Тевдовски за министер, тогаш уште имавме редовни координации на сите институции кои што се под Министерството за финансии. Истата таа пракса продолжува и сега со премиерот Заев. Ние сме на дневно основа да комуницираме, секој пат е достапен за нашите проблеми, се консултираме, бараме креативни решенија. Исто така, сите оние битни документи, значи поврати, пребивање, пренасочување, барање на мислење и така натаму, сме во координација и со заменик министерката Шире Телези. Имавме пред известно време и состанок, ги поставивме работите, сметам дека сега за сега одлично функционираме. Не би требало да има никаков застој. То со канадскиот пример, Славевски забележи дека тоа станува збор за поврат на данок на доход. Дали такво нешто во идните реформи е можно кај нас да му се враќаат пари на граѓанинот поради трошоци, дополнителни трансакции? Например, имаме ваква ситуација. Сега фирмите го плаќаат персоналецот, така. Меѓутоа, секоја трансакција носи ново плаќање. Тоа се дополнителни трошоци. Дали тие трошоци на крајот на секој граѓанин може да му се признаат и да му се одбијат? Се смени законот. Тоа го спомена сега и Славевски. Законот, нели, се промени во делот и на персоналниот данок и со предпополнетата годишна научна пријава, значи исплатувачот на средства го прави тоа не на крајот на годината, туку го прави по исплаќањето, со тоа што веднаш ги имаме ние во евиденција кај нас во управата. Затоа ги имаме и точните податоци во делот на ГДП пријавите. Тоа е новината која што се направи. Тоа е дел од реформата која што ја спроведовме уште во 2018 година. Протоа имаме прашање, зошто фирмите да плаќаат? Ако е бруто плата, нека биде бруто плата. Кај нас е некоја хермафродитска форма. Или е бруто плата, му се дават парите на граѓаните, граѓанинот да биде крајниот обврзник. Он да си одлучува колку ќе плаќа, што ќе плаќа фирмата, да нема ништо со тоа. Или тоа е веќе друг концепт? Тоа е сосем друг концепт за кој што вреди да се размисли. Добро. Околу прашање имаме за нашите кои што работат во странство. Кај плаќаат данок овие гостителите кои што работат по Малта, по Хрватска, сезонски претсек? Па постојат договори за одбегнување на двојно оданочување. Но помеѓу нашата земја и другите земји во Европа и во светот. Тоа е регулирано со посебен акт. Така да сите вакви физички лица кои што имаат остварено приходи во странство, доаѓаат кај нас на шалтерите, се консултираат со нас и врз основа на тоа и го пријавуваат и данокот. Тие пари не ви бегаат, не? Не. Фейсбук, интернет? Знаете, глобализацијата е проблематична. Државите ја губат моќта, не можат да носите да си ги наплатат. Дали со Фейсбук и со интернет имате проблем? Или тоа секаде е проблем? Видете, правиме, да речеме, контроли, најпрви по анонимни пријави, по допрен глас, на 198 линијата пријавени и така натаму. Гледаме, анализираме преку оној систем што ви кажам. Што ви кажав предходно, риск evaluation системот. Понатаму гледаме преку соодветни пријави, образци кои што ги доставуваат физичките лица и фирмите кај нас во управата. Влегуваме во контроли, со конкретни наоди сме таму утврдени и така натаму. Така да сите механизми ги имаме на располагање за да успееме да се бориме со сивата економија и со физички лица кои што сакаат да го затаят данок. Да не се заборави дека даночното затајување е кривично дело. Имате увид во сите трансакски сметки, значи се што се случува преку нив? Не, точно. Значи, ние имаме увид исклучиво за приходите на физичките лица. Приходите кои што ги добиваат врз основа на размена на податоци со банки, со други сродни институции, со ПИОМ, со Фондо за здравство и така натаму. Каде ќе бидат вашите трошења, нас навистина не интересира. Добар ден. Ало, повелете. Добар ден. Ало? Добар ден. Ало? Добар ден. Слушаме, Столе, дали сум во програма или... Се слушаме, повелете, повелете. А, вака, вака. Јас имам едно прашање за убавата и умна директорка на Управата за јавни приходи, но би сакал предходно... Се, ем убава, ем умна, така? Е, даде, две работи што да правиш, Господ спојил. Да, кога си то треба. Столе, тоа е тоа. Овај, само да ви... Само нешто во врска со овој Трајко Славевски, професоров на Економски факултет. Тоа, наистина, го ценам, меѓутоа, неговата политичка провиниенција влијае да него да се фати една навигација како Мицкоски.
Така да, тоа е тоа. Мислам дека некои работи што ги изнесе се апсолутно неточни. Од проста причина што се, има три функции, само кратко. Тоа е снимка и мислам дека беше коректен се, да него... Не, коректен е, да, тоа е еден, не, јас го ценам како случај него, меѓутоа проблемот е политичкото, тоа што некогаш така да го инволвира во стручноти, иначе, и тоа е па разбирливо. Вака, само да ви обяснам, има три работи Министерството за финансии по цитата на Столе, директорката тоа го знае прво, да ги собере приходите, второ, да ги обезбеди платите за вработените во државната администрација и да ги обезбеди делот од исплатите за пензии. Инаку, враќањето на толку, тоа малку оди поинаку и така натаму и така натаму. Така да не е тоа голем баук за раководење и управување со Министерството за финансии, така да сега Столе на Умов не би можел да биде ја богати покрај премиер и Министер за финансии. Па знаете што, ако сакате да управувате, јас тврдам дека премиерот Зоран Заев, како извонреден познавач на финансиите, воопшто и практично и теоретски, јас ве тврдам дека ќе биде најдобриот министер за финансии до сега. Втора работа, кога кесето е кај Столе дома, тој е шефот. Така да за многу работи е битно во практиката. Не дека тој сакал да биде министер за финансии, внимавајте како треба, како му импутира Трајко. Не, господин Трајко, не сака он да биде министер за финансии. Он сака да управува со финансиските ресурси на Република Македонија во прилог на позитивните економски политики и граѓаните. Една од таквите мерки ти е оваа мерка. Тоа е и сега, само да скратам, да не должам, само да скратам, ако беше ДПМНЕ на власт, од ја не ги признавам ни за ВМРО, и дружината нивна, сега ќе беше толку ора, песни и така натаму, тргнувајќи од тој во Будимпешта со тој неговиот кум, па со тој Трајковски, како се викаше директорот, ќе стоја пред супермаркетите, ќе ги чека 20 или 100 нивни исто да ДПМНЕ-овци, што ќе излегува и ќе кажува, ова е гениална идеја, ваква нема и таква, иако во Германија постои 30 и кусор години. Сега само едно прашање за директорката. Почитувана директорка, зошто нема малку поголема, ајде да речам, апликација од аспект на позитивно промовирање на оваа мерка? Па вие, ако не знаете, научите се да овие преваранти од фамилијава. Како не вразо, повеќе да се рекламираат, а не сме да дават пари. Не да се рекламираат. Па некој само тврди ке било ова популистичка мерка. Како вре популистичка мерка? Па како е тоа? Популистичка мерка се сваќа во оној стил, значи, на народот му зборувате, ама ништо не му давате. Абе, овде му дава еден денар. Може би треба да се преиспита Столе. Вашето прашање, вашето забелешка е зошто повеќе не се промовира по-добро, по-интензивно. Тоа ли ве? Да, и второ само уште нешто, Столе, малку по-стручно ќе биде. Дозволи ми, Столе, за по-стручно ќе биде. Дали се размислува во рамките на управата за јавни приходи, особено на директорката, да се воведе скалесто враќање на ДДВ-то во смисла на тоа од висината на платата. Ако Столе има 1000 евра, а овој случај има, дај Боже да има плата Столе 1000 евра. А например, овој слушател има 12.000 евра, 12.000 денари, пардон, тогаш знаете што мислам дека би било правично тука да не биде 15% кај малите и минималните плати, нешто да биде повисеко. Ете, тоа е прашањето. Столе, поздрав. Благодарам. Запишавте, Лукаренска, имам уште еден слушател да го слушаме. Добар ден. Повелете. Ало. Да, ве слушам. Ја разбирам што се дешава со линиите. Не е проблем. Сега ќе го поставам прашањето пак. Дали се слушаме, појма ние вамо не знаеме. Да, се слушаме, повелете. Нешто те слушате, Столе, али вред да опатаме прашањето, пошто бараш прашање, носиш гости, прашање. Го постава прашањето до Жокица Лукарски. Дали е за Северна Македонија, дали гласам, не е проблем. Дали мисли дека менјавање на цел систем може да се решава после дел по дел? Значи, едноставно е, ја мојот дел од ДДВ го... Абе, смешни работи, не е добро. Тоа е за замајување дефокуси за ција, цела работа. Вред, прашањето ми е, дали ова ќе заврши, тоа е хаос, ќе заврши со убаво? Дали некој тамо знае дека ова исток ќе се враќат, нешто друго ќе се враќат за назад? Кој
jednostavno v ova država će vas opret branot što navadjate. Ko je to je bran? Što je to? Branot se vikad bojkot na sve, bukvalno ova država. To se pokreći se osjetiti. Ova država je samo za bogati ljudi, u koje jednostavno ne interesuje da čovjek, njim ne interesuje niko je premijer, niko je, zato što si nikoji sistem, vo koji sistem robota, nisu koji ljudi. Ova država je za bogati luge, što treba da je posovetuvate Lukareska? Da ih udri po bogatite, da ih sobira po revnosti tamo, da nocite, kažete, bidete po konkrete, bidete direkten. Dobar den. Alo. Alo. Pozdrav od Bitola. Pozdrav od Bitola. Nešto sa limite, ima problem. Pa ima neki problem, ne znam što je. Nema veze. Koliko ću ih iskoristiti od možnosti toliko. Znači, Stole, ti si jedan od tije istite što na koja počne emisijeta mu čestite će neka izmaznije ova afera od proštota ne da. Robert Poprosi. Da, prvo rekov golem minus. Golem minus. Posle rekov malo plus. Tak, malo plus će bilo kako. Iako ova tema što ti je denes, ama nije ki poštovame i radijote i emisijata, već je su vo vreme toko veće vesna. Vaka da vi pročitam od režija, sam deka tehnički treba mi ispratija porak. 1 milion luge se uvat, ne može centralata da izdrži. Mene ne mi je jasno kako ne može lugeto da dobijat ne klipa, zna. Neko je namerno ga drži ili nijete se, a ne suverzije mi pravite tuga. Nikoj, takva šansa nema. Neko da naročno da si živova sa emisijata. Nema ništa od to. Ajde povedi. Znači, izmazujte, sitarame po vaše, ne je problem. Pozdrav do gospođicata, rekao, ja najavite kako gospođica, tako? Šteta... Sega po najnovite pravila, protokoli, site se gospođi. Tako. Ako je gospođica, to već... Dakle, nema gospođica. To je navrda ako kažete gospođica. Toliko šteta, toliko ubava, ušte ne mažena. Nama ima vreme. I ta jedna pa evo kaj ja prašam, i to neka bide. Koja je... Jedno od redkite ubajte što gi vadat po televiziji sada samo. Mislim, posle Meri Mladenovska, ova je stvarno da ti je žal da go smeniš kanalo, iako to što go zbora, ne ti vljegva nikako boglad. Međutom... Znači, somerak da si platiš danog, tako? A već plaćaš, treba si tu platnici da bira sa slika nezina, da je imaš doma u platnica, da si je čuvaš. Dobro, sega birete posiriozen malo. Tako, evo najseriozen. Ja sam ušte posiriozen koga tam mi kažuva na nešto što niko ne verva da je bila primjena na konkurs. Pa normalno da, gospodice, ki bilite primjena na konkurs. Je nesta od onije siromaški da ću ih držat cel mandat na dogovor, na dogovor, dogovor, na dogovor. Proverena komunjarka odmah će ne primat nas, vas. Plus to, kaj vas postoji povratak na usluga od vašiho tatko? Kaj što site očaranata revolucija, od sportisti, pejači, glumci, umetnici, se, site deca mu se primija vo bilo kade, izgrižija. E sega, pošto je vremeto kratko, gledam Stole gi krati site, znači prvo me interesira koliko je za vas soodvetnoto mi premijer i minister za financije. Vi ako delovno odgovorite za sve to, međutom, gledam тука луѓето спомнуваат имало искуство и со парите. Па може тој и да биде министер за правосудство и таму има искуство нашиот премиер. Може и таму многу лесно да се склопи, не знам зашто се тоа. Меѓутоа прашањето ќе биде дали ова истото да го правеше Груевски, дали вака ќе го фалевте вие со вакви збори дека еден човек може да го обедини овие сите функции. Или може би ова преодно само, дури да дојди заменичката министерка, сај погласно се збора. Прво, Георгиевски не ли беше министр за одбрана? Не го бранам, Заев, факти кажу. Беше ли министр за одбрана? Ама велиме дека тоа време не чинеше, тоа е никако, тоа е заробена држава. Сад... Вие не велите дека не чинало тоа време? Јас не велам, народот ќе каже дали чини или не чини, како што кажа 2016, затоа што овие сепак изгубија. Меѓутоа... Добро, прашање конкретно... Имате ли апликација вие? Симнавте ли тоа? Почнавте ли да скенирате? Јас не, пошто по она што го видов во Битола, во Кам, во Веро, кај што старите пензионери ѓомти нешто куфат, влегват по шестват и само за да соберат за скинати или неземени смет, ова фискални сметки. Она понижување што му го направиа, не, сигурно, иако сум скептик на ова сето, меѓутоа мислам дека, не, ме спречи преја само да кажам, дека ова се спрема сега Албанката да биде министерка за финансии, што немам ништо против што е Албанка, и ќе испани во Македонија две жени да ги вардат парите. Едната ќе троши, другата ќе собира. Па мислам, тоа е добро, жените би требало по домакинки да се. Па би требало, дали зависи жена од жена, не знам, ова нашата уште не а, има... А да не си скарат меѓу себе, да? Уште нема одвојвано
од дома од властниот буџет за мелни, за сол, за брашно, ќе видиме што уште јади по кафе. Добро, имате ли прашање уште некоја или тоа е тоа? Прашањето е, терајте си како што имате наумено, оти почне да ви се дрмат за фотелите, така да в година во време веќе ќе се паковате со сите овие глупости. Така да ме прашам, лотаријата во времето на ВМРО, ако беше подобра, беше од овој проект мој ДДВ сега? Абе, некако и тогаш ги критикува. Беше поарно во смисло што ето некако поизедначено. А еве споредуваме сега. Ето ти кажувам, истото, дека сега многу поќе ќе земат пари, тие што има, што трошат на голема, нега оние мали. Добро, тоа го абсолвирав, благодарам за... Го скенирате во iPhone, а сиромаја го скенират во тетрадка од бакалница. Добро, благодарам за јувањето. 032-397-707-397-717-397-727. Тоа се наши телефони. Режија би ве замолил доколку можете да стапите во контакт со... Пуштете го слушателот, ако е на линија, а после тоа побарајте го даношниот советник Павле Гацов. Реклами за 3 минути. Добро, имаме 3 минути. Лукареска, имаме ги другото едно прашање. Има ли Дукени кај што не функционира оваа апликација, односно не може тие фискални сметки да се скинираат? И се споменува Каммаркет. Можно ли е тоа? Значи, обврска согласно Законот за регистрирање на готовински плаќања имаат даношните обврзници да се ги сервисираат фискалните апарати. Онаму каде што не се сервисирани, значи тоа треба да се направи во што поскоро време, за да може да ги прифатат сметките, да се искинираат. И тоа го прават дел од големите даночни обврзници, од големите супермаркети, зашто на почетокот имавме одредени, да речем, проблеми, сега се надминува од ден на ден. Доколку не се прифаќа преку апликацијата, неколку пати напоменавме дека постојат баркод читачи во управата за јавни приходи, во регионалните дирекции низ целата држава, даночните шалтери, даночните оделенија и постојат и киоск апарати. И таму ќе може да се оствари ова право да се скенираат сметките и потоа да се дојде до враќање на ДДВ-то. Само сакам да потенцирам, значи заклучно со 11. јули 2019 година скенирани се вкупно 1 милиарда 964 милиони 811 фискални сметки. Остварен е промет од 1 милиарда 041 милион 512 209 денари, а повратот од 15% од пресметаниот ДДВ изнесува 16 милиони 323 077. Кампања ќе има поактивна, како што напомена и гледачот. Тоа беше забелешка дека не се... Да, кампања ќе има поактивна, навистина ќе бидеме распространети низ целата држава во тој дел, во делот на информираност. Сега сакаме да поразговараме и со единиците на локална самоуправа, таму да добиеме некоја поддршка во делот на делење на пропаганден материјал. Ке имаме и познати јавни личности кои што на некој начин ќе повикуваат граѓаните да си го остварат ова право со поврат на ДДВ. Можете намотав, само не смеете на приватните медиуми да им плаќате, така? Социјални мрежи постојат, мислам дека и тоа е еден начин на пренесување на одредена порака. Кој се најчесто поставувани прашања? За мој ДДВ конкретно? Најчесто поставувани прашања се во делот на апликацијата, зошто нема се уште извештај за тоа колку пари се ќе се вратат кај граѓаните. Значи, ние ќе изготвиме посебна веб апликација, која што ќе биде достапна за секоја физичко лице и која што ќе видат таму колку имаме остварен поврат од одредена сума, во која општина, колку се скенирани сметки, пример да речеме во Кавадарци, во Скопје, во населено место Ѓорче Петров и така натаму. Значи, ќе има таква една подетална апликација. Имаше прашање дали навратени од ДДВ граѓаните немаат обврска да плата данок на личен доход, значи тоа не го третираме како приход. Кога ќе се враќа тоа кај граѓаните? Да. Кога ќе се враќа кај граѓаните? Значи првото враќање ќе биде во декември за месеците јули, август и септември, а потоа од 2020 година од февруари месец ќе одиме со заедно со на поднесување на тримесечните даночни пријави. Така е направено тоа враќање во тој период да биде и очекуваме дека навистина ќе има успех граѓаните. На мејл, согласно оној мејл кој што има во ЕПДД системот, ќе си добијат известување дека во моментов ќе им се направи поврат на 15% ДДВ. Реклами имаме, па после тоа нека почека господинот
Павле Гацов, ќе го вклучиме и него со размислување ставови на тема Мој Деребе. Канал 77, стадион, гостинга во студиото Сања Лукаревска, директорка на управата за јавни приходи. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Единајаст часа, 22 минути. Господине Гацов, дали се слушаме? Јас ве слушам исклучително лошо. Сега дали ме слушате подобро? И неразбирливо, така да тешко ке е. Вака, можете да почнете да зборувате. Вие сте даношен советник, проагенс. Кој е вашиот став во врска со проектот Мој Дадава? Представам, ме прашавте кој е мојот став за Меркава, така? Да. Јас Мерката ја поздравувам. Значи, нито е изненадувачка, нито е ненадејна, нито е лоша. Беше најавена, очекувана, беше барана. Граѓаните пред да биде објавено стартувањето од 1 јули неколку пати, па и новинари и стручни лица така на тоа подпрашува до каде, дали ќе се примени, од кога, па беше најавено некој пилот пробување по општини и така на тоа. Меѓутоа мислам дека ваквиот концепт, ако што е избран, е прилично добар. Дава шанса на сите оние што сакат, односно можат еве да учествуваат во мерката и да бидат оставени целите на мерката. Целите се разбира дека прво се сузбивање, обид еве за сузбивање на сивата економија, од друга страна разбира позитивноста на мерката е што се пак се рекат средства на сметки на граѓаните. Почетоци од мерката покажуваат известни еве вака можности за подобрување кои што не се ставени. Јас би рекол еден од вака недостатоците на мерката е неможноста од буквално сите сметки да се направи поврат, бидејќи некои физички недостатоци не даваат шанса да се генераат некои сметки. Втора работа за основањето на имплементација, дека и некои модели на телефони. Трета работа во визуелна смисла, кога се скенираат некои сметки, не се дава износот на ДДВ-то што ќе легне на сметката на граѓанинот за период после 3 месеца, на супер пат во декември, нели? Бидејќи фактички има лимитиран износ, се отиќе за 800 денари на квартално ниво, а тој износ самата апликација не го покажува тук и покажува вкупните износи на генераните сметки и така натаму. Мегутоа, бидејќи се работи со апликација, мислам дека престои период може би на подобрување, апдейтирање, нов дотерување на систем и така натаму, така да ова сето може да биде предмет на дополнително дотерување на техниките на апликацијата. За сега мислам дека е прифатено од граѓаните, се разбира оние што не сакаат да скенираат, не мораат, мерката е на доброволна основа, никого не пренудува. Меѓутоа, ефектите мислам дека ќе бидат позитивни сепак на крајот. Вакви примери, вие како даночен советник, знаете на друго место во светот? Турција се споменуваше. Ало? Велам, вакви примери во светот други има, јас колку што се сеќавам, Турција се споменуваше со еден таков обид. Господине Гацов, дали се слушаме? Режија? Не знам што се случува со... Ало? Добро, продолжуваме. Лукареска? Ако може само да... Еве, да. Да, дополна нешто. Не може, ке сите сметки, модерни телефони, некои телефони не прифаќаат и не дава износ колку треба да се врати. Само сакам една мала корекција, превид направив се, извинувам на гледачите, јас реков 1 милиарда фискални сметки дека се...
скенирани. Грешка 1 милион, значи 964 000, околу 2 милиона фискални сметки се скенирани до сега. Се извинувам уште еднаш за преведот, заклучно со 11 јули. Сега, оваа апликација за која што зборуваш и почитување од Гацов, значи максимално ќе ја унапредуваме, ќе ја модернизираме, ќе ја апдейтираме. Тоа што го напоменав и предходно, да, вие не го гледате износот на ДДВ-то. Меѓутоа, преку посебна апликација, односно на веб страната објава, ќе може да се вклучи секое физичко лице кое што си има апликацијата и согласно тоа колку има собрано пари, ќе види колку тоа му следува за поврат. Меѓутоа, во меѓувреме тоа ја, таа сметка, таа апликација подготвуваме. Ова е почетокот, како што реков, очекуваме дека понатаму ќе се надградуваме, ќе се... Не може сите сметки да некои, така и тоа го спомена. Тоа се повторно, значи, проблемот е со сервисирањето на касите. Значи, јас апелирам до сите даночни обврзници за... да си ги сервисираат касите, затоа што навистина ги обесправуваат граѓаните во делот на остварувањето на своето право. Со мобилните не би знаела каков проблем има. Мислам дека апликацијата... Затоа постојат баркод читачите и затоа постојат киоск апаратите. Затоа управата за јавни приходи ја дава оваа алтернатива како модул за да наместо онаму каде што не може со телефон да може да се помогне со вчера и iOS, iPhone-ите да имате апликација. Да. Најголем проблем ќе имате и имате со пензионерите, тоа ќе го решиме подоцна, односно ќе ве прашаме. Гацов, дали се слушаме сега? Сега веќе добро, ве слушам добро. Ај, сега веќе добро. Значи, продолжете, ако не сте завршиле со експликацијата на вашиот став и она што како искуство, како размислување го имате за досегашното искуство со мој ДДВ. Така, јас не знам до каде успеавте да... Па ги споменавте 3-4 проблеми кои што се појавуваат во стар. Да, иницијално некои проблеми што во треба да се решават. Значи, кажав, позитивност се на мерката, меѓутоа и овие некои слабости што ја застрануваат, верувам дека вод ќе бидат така да очекува мерката да ги даде ефектите. А според буџетирањето, она што беше објавувано, колку пари, нели 53 милиони буџетирање за цела фискална година, меѓутоа шло оглед на мерката дека стартуваше на половина од годината. Мислам дека за оваа година нема да бидат искористени сите буџетирани средства за поврат на граѓаните. И тоа веќе полниот ефект од мерката ќе биде во 2020 година. Така да ако заживе овој модел, овој начин и ако има ефекти во бучетот, мислам дека мерката ќе се покаже во полниот. Има ли вакви други примери во светот? Турција се споменуваше, се обиделе. Јас пак не ве слушам. Велам, има ли вакви примери други во светот? Успешни, неуспешни? Примери? Мислите се ваква мерка за... Да. Така. Ние вака во регионов немаме забележено воопшто како пример. Ние во некаква фискална теорија во Турција пред 15-20 години ваква мерка била спроведувана, меѓутоа време тоа сосема друго, нели? Без дигитализација па луѓето носеле во кесиња сметки, во управата ги собирале, ги извојувале луксузните стоки и така натаму се претворило во едно, како да кажам, административно гушење. Па турската управа за јавни приходи се обидувала некој фин начин да излезе од оваа мерка и таа во еден период прекинала. Значи, било пробувано, меѓутоа заради администрирањето сложено и лошо, кое што барало многу време и енергија, мерката била укината, а дала ефекти. Така да во ЕКСИУ просторот на балканските земји, на Северна Гора ваква мерка нема. Сега, очигледно, некој јас преку асоциација на даночни советници на ЕКСИУ, Југославенските простори имаше многу интересно на состанок со нови ВБФ, како е, дали се успешно се спроведува, али очигледно има многу интерес да се видат ефектите и дали ќе биде тоа интересно може би за други земји. Да ве прашам само, најчисто забелешките се дека нема скалесто враќање, за да биде изворно ептен социјалдемократски, што би се рекло. Значи, прогресивно, посиромашните повеќе, побогатите помалку. Забелешките беа дека најмногу ќе земат богатите пак. Така. Па искрено ова не држи многу. Еве зошто. Ограничување постојат. Значи, колку да сте богат, колку и да имате, колку и да купите. Вие за едно календарско тромесече можете максимум 1800 денари да вратите. Така да ова пак е во вода со ваквата рестрикција. И реално, ова не е и социјална мерка. Значи, таа собира пари,
за после преку социјалните механизми може би да бидат доделени, распределени средства на посиромашните од другите, нели? Самата мерка како цел за себе нема социјална димензија, ама рестрикциите овако имаат во предвид, така да и ова мислам дека не е сосема во ред размислување. Така да ограничувањата ги елиминираат можностите на богатите. А како даночен советник, прашање имате ли за Лукарец? Хеве, например, имам тука прашање, бизнисмените се бунат за тоа авансно плакење на предпоставена добивка на данок. Аха, ама тоа е надвор од оваа тема. Ако, зборуваме ние со директорката за... Еве, во мерката, односно, вака и на едно друго место се сме заедно со директорката Лукареска, младите луѓе се дигитализирани. Значи, оваа мерка бара фискална, да имате во рака, односно, да имате хартиена, хард копија, да речам. Фискална, времето на дигитално плакење денеска, да речам, доминантом, барем кај по младите. Меркава не дава шанса за електронско плакење од дома, нели, да користите можност за поврат на ДДВ, што е, еве, вака како еден недостаток, би рекол дека може би тоа треба се земе во предвид. Значи на електронските плакеја нема поврат, така, да, директорке? Да, значи од дома си ја плакете сметката преку, не знам, банкарски портал и така натаму, тоа ви отпаѓа. Ова е ограничувањата што не се, што не одговарат комуналните сметки, меѓутоа тоа е јасно дефинирано дека е така, значи тука забелешките не можете да ги ставите тоа дека во примената, во имплементацијата, бидејќи во дефиницијата е исклучена, има и логика, бидејќи па таму не се издават фискални сметки, меѓутоа ако се додаде и онлайн плаќањето, тогаш би требало да се додаде и во комуналните сметки. Не сум, значи тоа е само моје размислување, ако не не сугерирам дека треба така да се реши, особено за комуналните сметки. Така да, генерално, мерката мислам дека е добра. Секој што може подобрување. Не знам дали влезе во она, не можам да тврдам кога прекине мојот разговор, за додавање на износот на ДДВ-то што сте го остварили во самата сметка, не тоталниот износ. Заради следење на граничникот од 1800 на квартално ниво. Тоа ми беше една. Да. Вака една функционална забелешка, што треба да следи како подобрување, се надевам. Добро, имате прашање некое за директорката? Па, генерално, не, јас сум човек што ги познава работите. Значи, тоа што сакам да го прашам, јас го знам. Еве, не би... Добро. Добро, го прашавме Славески. Да, како си ја работи работата Лукареска, кажа, се труди, ама ќе има проблем се, оти нема министер за финансии. А, така. Така, вели Славески. Вие се согласувате со него? Пак не се слушаме. Добро, благодарам Павле Гацов. Да, проагенс, даночен советник. Лукареска, повелете. На сите овие работи треба да се одговори. Па, генерално, забележите... И кажа неколку сугестии, забележите... Да. На кој што ние работиме во овој период, баш како што реков, на напредување на апликацијата и на што поголема транспарентност во делот на тоа колку ќе враќаме кај граѓаните. Сумарно, секој физичко лице сака да гледа то каде е со сканирањето и колку има остварено право на поврат, нели? Во моментов рековме дека работиме на соодветна веб апликација која што ќе ги нуди овие услуги. Онлайн плакањето. Онлайн плакањето ќе го изрегулираме преку сосем други реформи, они електронски фактури како што постојат сега и така натаму. Така да онлайн плакањето ќе бидат еден нов предизвик во делот на дигитализацијата. Ние сакаме да ги дигитализираме сите процеси во секој институција, кај нас и во Царина и не знам во другите понапредни институции, катастар и така натаму, така да и тоа ќе влезе во некоја законска рамка. Тоа се режиски трошоци, закон за регистрирање готовински плаќања кажува дека таму нема фискални сметки. Тие значи се ослободени да некој начин да кажам од овој проект, од оваа реформа. Има прашање за плаќањето на рати. Дали влегува тоа? Плакењето на рати представува можност дека и таа сметка може да се сканира, ама плакењето на рати не е однос меѓу обврзникот и управата за јавни приходи, тука е однос меѓу обврзникот и банката. Независно тоа што таа сметка ќе биде платена на рати, данокот веќе си е подмирен, нели? Обврската е таа. Дали ќе се плати во рок од 6 месеци, сметката ќе ја добие господинот.
или господјата која што ќе го направи купувањето. Субвенционирани производи, например, велосипеди, тротинети, електрични пелети, што има друго, прозорци. Во секоја фискална сметка, каде што постои ДДВ, дали 18 или 5%... Дали парите што ќе им ги вратат, ќе ги субвенционираат? Или нема врска тоа? Тоа нема врска. Значи, фискална сметка, каде што има 18 или 5%, во зависност од типот на производот, треба да се сканира во... Без разлика дали обштината му враќа пари после да. Или не. Треба таа да сметка... се сканира во апликацијата. Добро. Лимитот знаат сите, предпоставам дека е секоја сметка до 30.000 денари ги ја прифаќа апликацијата. Се што е над 30.000 денари не е прифатено од страна на апликацијата. И самата апликација ќе извести. Ако една сметка е веќе сканирана, а вие пробувате пак да ја сканирате, самата апликација известува дека таа сметка веќе е сканирана од некој и не може да ја сканирате вие. Имаме прашање, може ли, например, од родителите да ги земам сметките, ама логички дека ако двајца аплицират, може повеќе да поврата, така? Точно така. Секој физичко лице на крај на месец по 600 денари ќе се оствари поврат на 15% ДДВ. На крајот на годината секој физичко лице остварува 7200 денари. Има проблем и страв тука некој, затоа што тоа се орвел што го споменав. Имате увид во трошењето. Са некој има 25.000 плата, а скенирал 40.000. Кога поставите прашањето, тука можете и потекло на имот да... Макар што една пријателка ми вели, па може јас имам некој спонзор, ми дава пари дополнително. Може има во одредени семејства или одредени познаници, имат неќе да земат. Дали тоа, ке водите сме, што су тие што ќе надмашат, ке скенираат повеќе? Колку може да надмаши едно физичко лице? 600 денари му е тој лимит. Значи лимитот месечно ги добива 600 денари, повеќе од тоа не може да добие. И наредниот месец ќе добие 600 денари. Се до крајот на годината 7200 за 12 месеци. Имам прашање од полицајец, вели на нас ќе ни се прави ветинг, или се проверува колку приходи, колку расходи имаме. Ме разбирате? Да. И сега јас ако прикажам повеќе, ќе рече тоа проблемот, кај ти се парите. Ова се некои... Значи, пак ќе кажам, 600 денари, односно 7200 на крај на годината. Тоа се лимитите кои што може некој физичко лице да ги земе. Нема тука нити да ги прикаже, да значи, нити правиме бенефицирање на слојот на богатите, нити правиме некакво друго бенефицирање на некоја друга целна група. Убаво каже и господинот Павле Гацо, значи тука на вистина нема можност богатите да ги збогатиме уште повеќе или они да бидат главните играчи да речем со оваа апликација. Напротив. Добро. Со пензионерите. Да. Тоа е проблематична група, не се опитни дигитално, не се писмени дигитално. Па јас имам двајца пензионери дома. А добро. Да, и се навистина знам дека малце е потешко, меѓутоа со помош, како што реков неколку пати на пресконференции, со помош на помладите, дека ќе може да... А немате мобилни екипи кои што, например, ќе отидат за населба и тоа ќе го направат за... Имаше мобилни екипи, како што имаше мобилни екипи во делот на регистрацијата за ЕПДД. И сега ги имамо тие мобилни екипи, меѓутоа да ви кажам, гледајки што се случува во... Значи населба, Козда или едно мало... Или тешко достапни населени места, значи такви имаме, да. И за тоа сме исто така организирани. Има да имаме мобилни даночни шалтери за секоја регионална дирекција и постои возен ред каде тој мобилен даночен шалтер ќе помине. Режија, ај пуштете го слушателот прво па после рекламите за да не чека толку време, да не рече дека им ги трошиме. Добар ден. Ало? Повелете. Ве слушам. Добар ден. Ало, дали сум во програма? Во програма сте. Много лошо ве слушам, много лош пријам имам от кај вас. Дали ќе можем да комуницираме вака? Поздрав до гостинката, Лукаревска, и до вас, Толе. Само пред малко сум ги одговори прашањата, пред да ги поставам. Зашто дебатираме, народот дебатира, и сега таа одговори не го ја сакам да потврдам, сите слушатели да чујат, кој е суштината на оваа мерка. Значи, прв пат кога се објави во програмата, беше велам со добра намера. Некогаш добрите намери излегуваат во многу лоша презентација или имплементација. Што мислам дека и сега ќе се случи тоа. Вака, јас пред две емисии зборував на истава тема со вашата колешка
от... Добро со Веста, да, да. Бе последен слушател тамо и можете да, да го вратите тој разговор, ќе го чуете одговорот на Трајко Славевски во мојата тогаш зборување, ќе го чуете сега пред мене што беше овој данешен инспектор исто во мојата зборување, уште тогаш што, се, што е оваа мерка. Значи мерката не е на, да му се помогне на граѓанинот, мерката е да се помогне на власта за да сузвие сивата економија. Сите ние сме свесни сивата економија што значи во една држава. Значи тоа е ерозија на еден систем. И сите поздравуваме. Зошто велам некогаш добрата намера вака. Не можам да сватам сака да вратат ДДВ. Да кажам дека например во зимскиот период сметка 10.000 денари на ЕВН-а. Таму е 18% ДДВ. 18% ДДВ на таа 10.000 денари сметка е 1.800 ДДВ. А јас немам поврат на тоа. Комуналните сметки... Да, тие се најголеми издатоци, да. Значи, пред две недели го зборував исто во ова, и сега пред... Е, сега што да сакам да кажам? Гостинката ги одговори моите прашања пред да ги поставам. Значи, едно физичко лице, колку може да врати? Сега е пропагандата дека 28.800 највеќе може да се да врати, ама едно четврочлено семејство сите над 18 години. Значи за да а да се вратат 600 денари месечно, треба да потроши 26.600 на ДДВ од 18%. Значи, кај е популистичката мерка сега што велам ова излегува во лоша реализација. И во она емисија зборов дека ова на СДСМ, наместо да му донесе бенефит, тоа на изборите ќе му донесе малку добар минус. Што треба да се замисла дали треба да продолжат со мерката, јас во она емисија кажам дека треба да ја стопират ведно, со да не биде популистичка. Но тоа тие си го знаат. Народот, значи, оно што очекува дека ќе му се нешто даде државата, веќе готово, не ги собира сметките секој ден, сум, значи, јас сум тој што за моето семејство јас пазарам, јас носам дома. Значи, сметката не ми ја треба од два денари што ќе ми врати од сметката. Значи, да кажем и сега ќе се соберат. Значи, моето време изгубено... Што е вашиот предлог? Да се зголеми процентот? Да, лимитот да се подигне. Ако сакат да вратат на народот. Значи, зборувам на народа да му вратат. А друго е, ако сакаме да ја сузвиеме сивата економија. Значи, тоа се две прашања. Значи, да не го манипулираат народот дека нешто му враќат. Па макар и 200 денари, вика, тоа му е вратено. За тие 200 денари, тој народ може да ги печали на друг начин, него со скенирање на сметки. Добро, само ова околу ЕВН-а, тие сметки, значи... Тие според вас се големи издатоци и не е фер. Не е само ЕВН-а, не е само ЕВН-а. Тоа ти е водовод, тоа ти е ѓубре, тоа ти е на бензин. Значи, на бензин одам да ставам бензин, фискална сметка, а оној на пумпата не ти дава. Ти точи, даваш пари... Како не дава, даваат на бензинските фискални? Ама треба да се паркираш, како ти дава сметка? Треба да се паркираш... Да излезеш, да идеш на банко... А се решава и тоа, има мобилни овие, како ги викат... Ама не носи на... Еве, кај на бензинска пумпа гледате мобилен? Добро, благодарам за јувањето. Ако имате собствени камиони, NTG Continent AB Malmo, вие нуди можноста за работа на Continent Department. Информации на 075-220-799 и на bmi@ntgcontinent.se. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Имам уште 15 минути, директорката на Управата за јавни приходи Сајан Лукаревска ние гостинка. Слушателот спомена комуналните сметки, ги спомена пак. Дали планирате некој, затоа што тие се големи издатоци? Да.
ги знае, како да кажам, сугестии кои што ги даваат граѓаните секојдневно. Сега за сега законското решение е тоа, понатаму ќе видиме како ќе лимитот да се зголеми, размислувате? Не, сега за сега пак и тоа ќе кажам се уште не. Тоа се лимитот, значи произлезе од статистиките кои што ги добивме преку Државниот завод за статистика, наши анализи како Управа за јавни приходи, анализи на Министерството за финансии и така натаму, и кога ги собравме сите оние податоци кои што ги имаме, кога ги вкрстивме, тврдивме дека тој лимит е доволен за да почне оваа реформа. Спомена слушател, бензински пумпи не даваат фискални, треба да даваат фискални, кога треба да застанеш да влезеш. Значи сите оние даночни обврзници кои што не даваат фискални сметки може да бидат пријавени од страна на граѓаните на телефонскиот број 198. Може да бидат пријавени преку пријави на хартија, може да ги пријават кај нашите вработени на шалтерите и така натаму. Добиваме секојдневно огромен број на пријави. И очекувам дека такви бензински пумпи, значи, кои што се доста напредни како даночни обврзници, би требало да издаваат фискални сметки. И обврска е на секое физичко лице, не само заради оваа реформа, мој дедеве. Она му кај што нема да му дадат фискална сметка, да си побара фискална сметка. Да, тоа треба да го барат, меѓутоа, искуството што покажува, колку се ревностни во тоа, колку пријава? Да, мислам дека се ревностни граѓаните, меѓутоа треба што по дисциплинирани да бидат и даночните обврзници. Се уште има угостителски објекти кои што куцаат со 5% храна, која што треба да биде со 18%, иако таа храна е служена внатре во објектот. Имаме пријавено сега за сега, на дневна основа не пријавуваат доста елитни, не само продавници, млечни ресторани и така натаму, кои што во овој период не издаваат фискални сметки. Сметкопотери, фактури? Тие одат за поврат за ДДВ за правно лице. Тоа не влегува во ова. На бензинска ми даваат сметкопотврда за да правдам, или тоа е веќе друга работа? Тоа веќе ќе оди како поврат за физичко, си... за правно лице, молам? Фискална и сметкопотврда. Тука, значи, треба да се внимава, затоа што може да настане одредена фискална сметка, која што ќе ја добиете заедно со сметкопотврда или фактура, да ја приложите како основ за поврат за ДДВ на правното лице, а истовремено да ја скенирате и како физичко лице. Так. Тука постојат казнени одредби во законот за враќање на дел од данокот на додана вредност. Да се внимава на тоа. Тука да се внимава затоа што се прават, ќе правиме соодветни контроли исто така, да не видиме дупло враќање некаде, бидејќи многумина прашуваат за ваква, ваква ситуација. Цело време провеува еден стереотип, една предрасуда кој што нередко се граничи со говор на омраза. Албанците не плаќаат данок, албанските средини не плаќаат данок. Какви се бројките? Ши има еден виц на пластичарска улица, бара фискална, вели, а ние, ние не продаваме фискални каси, тоа на друго место ќе барат. Јас сум бил на пластичарска улица, издаваат фискални. Какви се бројките? Што работите на таа тема да го сузбиете тој стереотип? Ако е навистина стереотип, ако не е навистина реална состојба. Колку се дисциплинирани во Западна Македонија, колку се во Источна? Има ли во Источна неплакачи? Од чистите македонски средини, та глупо е да зборувам, тоа не е соодветен речникот. Дали се дисциплинирани во средините со доминантно албанско население? Па недисциплинирани даночни... Затоа што еден слушател спомена, бутел, чаир, зошто таму не отидете, тоа постојано ви се... Значи, недисциплинирани даночни обврзници постојат буквално во секој регион. Не само во тој регион во кој што го напоменавте вие, секаде постојат. Ние, кога сме правеле контроли во делот на Законот за регистрирање готовински плакања, тоа и постојано го потенцираме. Значи, сме оделе во секој град. И сме постапувале идентично како во Скопје, така и во Неготино, така и во Тетово, така и во Пробиштип, така и во Македонска Каменица. Значи, буквално сите биле на едно исто ниво. Да, дека таму послабо се издаваат фискални сметки, меѓутоа таму има проблем што има многу нерегистрирани даночни обврзници. Од кога ќе ги казним, односно кога ќе утврдиме фактичката состојба, мора тие најпрвин да бидат регистрирани. Работа на други инспекции? Работа, значи, и покрај тоа што е наша надлежност, надлежност е и на пазарната инспекција, исто така. Значи, сме биле буквално секаде, никој не е бенефициран во делот на контролирање. Соодветно правиш и во чаир имате доволно вработени
бројката на... Во управата? Да. Не. Уште тој процент не е? Не, тој процент, меѓутоа тој процент не може да очекуваме дека ќе се смени. А немате со соодветно образование? Не, значи имаме правична застапеност, очекуваме таа да ја доведеме до на ниво на кое што е потребно. Таков е случајот и во другите институции, меѓутоа сепак навистина имаме квалитетен кадар делимично во управата за јавни приходи. Тоа е проблем кој што за правичната застапеност е 10 години нерешен и не може да очекува некоја сега за 2 години дека тоа ќе го решиме. Малку и од тој аспект треба да се зборува. Сакам само уште нешто да напоменам. Многу ми насеавија кажа популистичка мерка дека е мој ДДВ. Навистина не знам кој би сакал да ја третира оваа мерка како популистичка, затоа што нити правевме помпи од аспект на тоа, гледате што се случува, видете какви киоск апарати имаме, да ги чекаме граѓаните да се ги сканираат сметките, да го правиме тоа постојано по медиуми, да се рекламираме и така натаму. Многу, навистина, сензитивно го ја правиме оваа кампања. Очигледно, граѓаните се научени на популистички мерки од предходно, дека се сведе на популизам. Тогаш имаше фискална во рака награда без мака, што беше еден вид на лотарија, која што и тогаш не знам дали беше тоа изрегулирано со законските одредби за прередувачите на игри на среќа и за забавните игри. Овдека навистина нудиме една модерна апликација и можност за враќање на пари кај граѓаните. Реклами, па се враќаме за да финишираме со гостинката Сања Лукареска, директорка на Управата за јавни приходи. 11:50. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. До 31 мај. Аха. Сега во програма сте, во програма сте. Еве ја порака од портпарол на ВМРО ДПМНЕ Наум Стилковски. Не слушнав на почеток дали споменавте дали зошто има дупка од 3 милиарди денари при собирање данок до 31 мај, односно над 8% и помалку од планираното. Значи, од 1,1, односно од 1.1 до 31.5, има минус 3 милиарди денари, тоа е помалку од 8,25% од планираното. А тоа е порака од портпаролот на ВМРО ДПМНЕ, ја следи емисијата сигурно и прашува дали е точно. Затоа што рековте дека извонредно оди полнењето на буџетот, собирањето на доноците, дека има мало потфрлање кај добивката, што не е лагано. Кај данокот на добивка, така? Околу 17% имаме повисока наплата во споредба со 2016-2017 година. Тоа треба исто така да се напомене. Она што е утврдено, значи на месечно ниво, тоа се наши интерни проекции во Управата за јавни приходи. Целта на Управата за јавни приходи е да одржува една квалитетна наплата на даноците и на придонесите. Минатата година, на крајот на годината, бевме со досега најдобри резултати во делот на остварувањето на наплатата. Тоа ќе ни биде поттик и предизвик исто да го направиме и оваа година. Сепак, да не заборавиме дека одредени долгови кои што биле ненаплатени во предходниот период, сега успеавме да ги наплатиме, барајки најразлични законски решенија преку репрограм, должников, должник, даночен гарант и така натаму. Она кое што ни се остави како нерешен проблем, баравме начин и го решивме. И тоа треба да се има во предвид. Секој пат овој буџет е полн и секој пат ќе има пари и за плати, и за пензии, и за се она понатаму што е потребно за висок стандард во нашата држава. Се правеа за грујот, договараа проценти, шамари, мести, а избори, дури и влегува у собранија за него и уште му се клањаат. Истите тие сега се влечат по судови со обвиненија, а он како избеган живее живот ко во сон. Сите го посекуваат, а никогаш нема да го имаат. Многу сум горд што за прв пат имаме влада и функционери кои знаат да се извинат. Во режимот на Грујо сите беа безгрешни и на извинувањето гледаа како на срамен чин. Ама Нелија Грујо пример за паметно одиграно. Вчера ја прошетавме
Мајка погод се дојче во Винице на кафе и Калето во Кочени на кафе, ја инсталиравме мој ДДВ на телефон. Си ги скенираше сметките што ги собрала, вика честам вечера во Свети Николе. Не треба, мајка, смече за струја ќе си платиш. И така. Тоа е твит за ДДВ. Одморчиво ќе ми грми у северна кафица на матка на платформа, па ќе лапаме пица по чинерот. Тоа само со парите од радиодифузна, што е у Кина. Од мој ДДВ ќе имаме и за патарини, и за джами. Во Охрид во пицерија донеси, ми му викам кај конобарот сметка за да ја куцнам на мој ДДВ. Он ми вика, нема уште фискална, еве ти 10% попуст на сметката, денес отвараме, вакви локали ни требаат повеќе. Јасинов новата апликација на мој ДДВ и е далеку подобра од претходната. Останува уште да внесат опција колку имаш остварено поврат на ДДВ до тој момент, за да знаеме ние богативе да не претераме со скинирање, па да не гони УЈП заради поголеми прикажани приходи. За ова зборувавме, мислам, дека го објаснивме тоа. За присуството на Груевски на фамозната забава, на бизнис забавата во Будимпешта, господинот Никола Груевски имал штанд Invest in Macedonia, значи и кога бега мисли на нас и пак го хейтате. Во врска со Заев, откривме соодветен збор на македонски јазик, кој го објаснува терминот пранк и пранкери. Зборот е пакост, пакостници. Ете, руските шеговици се пакостници и на Заев му напакостиле. Значи пранк од англиски на македонски најсоодветно би се превело како пакост. Кога добиваш пораки се слуша нотификацијата. Тоа го завршивме. Многу жени престапници, жените похрабри за злоупотреба. Ова е несоодветен, некоректен говор од аспект на родова еднаквост. Директорке, колку очекувате, каква ви е проекцијата? Колку до вие 50 милиони ке треба да ги дадете со ова темпо сега? Затоа што и Гацов кажа, до година очекувам доста повеќе, сега не мислам дека... Видете, таа сума е направена согласно сите овие проекции кои што ви кажував, нели? 30.000 денари максимум да може сметка да се скенира. Една сметка, доколку ја извадите денес, ја добиете денес, имате рок од 10 дена да ја скенират. Значи, тоа се на некој начин лимити или коректни ограничувања, за да и таа сума од 50 милиони евра биде предизвик за да ја вратиме кај граѓани. Ќе го видиме првиот исход со враќањето на парите во декември месец кај физичките лица. Има уште многу прашања. Има само една, да известам, еве, Министерството за финансии денеска известува дека повратот на ДДВ кон фирмите заклучно со јуни оваа година е поголем за околу 20% во однос на истиот период лани, или за скоро 2 милиарди денари. Ги вративте сите оние долгови кои што беа по 2-3 години, се исчистивте, се е вратено. Враќате од... Враќаме од овој период сега, значи како оди законски предвидено, нели, осем онаму каде што има контроли. Некаде каде што е прв поврат има контрола, некаде ако утврдиме пак преку билансите, преку завршните сметки. Имаше едно прашање за данок на предпоставена добивка што однапред авансно се плаќа. Тоа нешто мислите да промените или? Тоа ќе треба повеќе со Министерството за финансии, бидејќи сепак они се креирачи на законски решения. Инаку имаше некои вакви предлози од страна на представниците од Стопанската комора и така да уште на некој следен состанок би можело за ова да се поразговара и да се најде некое решение. Можете многу прашање, на пример. Значи ќе треба пак да дојдам едната сабота за да ги доодговориме. Во кој има и медиуми. Така. За блокирањето на сметката на еден ТВ. Па за сивата економија која го јаде профитот на локалните, на легалните бизнеси до 50%. Па за локалните самоуправи, фискалната децентрализација, нивната умешност, дисциплина и така натаму. Па имаме за тоа, меѓутоа тоа го расчистивме колку пари ќе се добијат, колку може да се добијат. Па и за тоа во некоја друга прилика. Наша гостинка беше Сања Лукаревска. Имаме некои пореки тука и за дежаву, за тренд, како сте се однесувале, како управ за јавни приходи, ама нека остане нешто за друг пат. Сања Лукаревска, директорка на управата за јавни приходи. Благодарам, поздрав, добро вечер. Пријатно и до слушање до наредната сабота.